Кои кокави се опасностите на децата што ги носи денешното модерно општество? Како да се спречи или редуцира изложувањето на насилство кое е присутно насекаде околу нив додека родителите се притиснати од екзистенцијални проблеми, тинеџерите и адолесцентите за неколку години ќе бидат возрасни личности, но дали за нив потврли сегашниот воспитно образовен процес за нив и каде со за овие прашања, но и други ќе поразговараме со нашиот втор гостин за денеска, тоа е професорот социолог Илија Ацевски. Професоре, добро утро и за вас. Добро. Спомнав дека во онаа трка на екзистенцијални проблеми кои што ги имаат родителите во земјава, каска она врска помеѓу семејството и децата. Сведоци сме за насилство меѓу учениците, насилство меѓу функционерите, насилство меѓу граѓаните. Што е проблемот на општеството? Видите, прашањето е доста сложено и од каде да му придете, не да му неговото одговарање ќе кажете нешто повеќе или помалку, но стои еден впечаток воопшто дека ова генерација денес на тинејџери, деца меѓу 12-18 години, ајде речеме таа генерација, не 20 години, не. Они се формирани во еден свет, би рекол, во една состојба, не, на медиуми, пред се електронски медиуми, во образовен систем кој што не е подготвен, би рекол, уште за да се соочи со тие предизвици, нови предизвици на ова време, не? На семејство кое што се најдува во, како би рекол, во една порадикална трансформација, не, од, да не речем, разводи, проблеми внатре во семејство за кое што се дели децата, до општество во еден политички план кое што е доста, би рекол, во еден, како да го наречам, судир, длабински судир меѓу разните страни, да се, дали се тоа партиски, политички и така натака, која што е го формира, би рекол, тој амбиент кај што живеат децата. Децата се дело тоа, не? И тие, еве се, например, еве само за една илустрација, пред некој ден се обидов да слушам вести и да бележам ова зборови изрази кои што се малко непристојни од, да речеме, гангстер до какви си крадец, до не знам што. Какви си сериите. Посебно тоа, не, ова, таа изложеност на тој, би рекол, електронски удар врз, ете, врз мозокот на особено на подмладите, остава еден, една, би рекол, трага, еден печаток, не, кое што во ова време, како би го нарекле сега, кое што е длабоко противречно во смисла, од една страна ви имате, како велиме ние, индивидуализација, препознавање на единката, ја се борам по овај свет, така, но друга страна сум на некој начин ова обиткан, обземен со тие колективистички, би рекол, тоталитаристички ова напади, не, дека морам да припаѓам на група и морам да ја почитувам. Тука се создава сега еден, како би рекол, еден амбис, еден јас помеѓу тие, ово, би рекол, тоа создава тој процес на глобализација, не, на некој начин, беќе се е достапно. Не. Е, тука сега децата од во тие години се, како би рекол, најдуваат во една многу, меѓу другите, не само децата, туки повозрастните, во една многу тешка ситуација. Не. Од една страна нема кој да им помогне, тие живеат во тој... Дали доволно разговараме со децата, професоре? Говорам па, за... многу малку, барем во кругот на семејството ова... со најблиските. Да, говорам ова од овие истражувања кои што го покажуваат, не, не. Например, децата за семејството, не дури се од мали, од најмала возраст, не, во градинка, во школа, па после и така натака, родителите на работа, во тој дел не врзани. Многу малку тие контакти, дури би рекол, контакти кои што ја нема таа интимна, би рекол, интимно доживување, не, на некој начин. Не. И зато се создава тој јас помеѓу групите по во однос на возраста. Не. Да не зборувам сега тој јас кој е создаден во однос на ова каде вие припаѓате во однос на богатството, не, материјалните пари, па, ајде да речемо, некои другите компоненти на некој начин,
тоа се тоа го формира беко тој амбиент и формира личност дете кое што тоа е во исто време жртва, но не е секогаш така. Они ги разбираат, би рекол, добар дел, еден дел во таа ситуација во која што тие се најдуваат. И затоа е таа нивна реакција. Еве сега, препоследно ова, еве се почнува дори да се малку несериозно, не несериозно да се однесуваат во смисла. Се средна вчера ова дека во една школа на веќе направиле некое дете да и во Скопски сок не на да, чисто вака како ова а, што е та тоа е опомена да каже дека до кој степен е дојдено та би рекол тој систем на образование и воспитување што тоа заврши со тоа дека нашиот образовен систем малку воспитува а велат дека и малку и образува. Е, тука сега веќе доаѓаме до тие, би рекол, средишни точки во ова, во што говориме. Професоре, и во, вашиот одговор на прашањето споменавте и напоменавте дека сакајќи или не се пресликуваат оние случувања, еве и кај децата најмалолетните од Србија, со списоци се рефлектира веднаш кај нас. И со претходниот гостине и со вас разговараме и дебатираме однос на тоа на сите они апели кои што и македонската јавност, политичарите и сите институции апелираат на таа предпазливост и на таа превенција. Меѓутоа, мислите ли дека овие чекори кои што се преземат односно има иницијатива за пренесување, за укинување на социјалните мрежи, меѓу кои и нели она TikTok, каде што се гледаат вакви насилни содржини, содржини каде што имавме во минатото и страдање на деца со некакви игри, со возови и електрошокови нивни. Мислите ли дека со гаснење или редуцирање на социјалните мрежи ќе се реши проблемот? Односно, ќе се заштитиме од вакви несакани влијанија, особено кај младите? Па и одговорот е, тоа нема многу да промени, да речеме да се достапноста, она што е за мене ова важно што го потенцирам и го, на некој начин го прифаќам и другите, го мислат, не, дел не. А како децата од најмала возраст, не, како би рекол, се образоваат за таа тој тип на комуникација, како да се бараат, би рекол, тие креативни аспекти на таа комуникација, креативни, мислам, замислете, еве, за предпоставете, ова тоа истражување кој потврди дека 5-6 сати деца настојат на мобилен, на мобилен телефон. Да, дневно. Замислете два, еве, пола од тоа време да биде некако креативно искористено. Еде, што значи тоа? Тоа е какви генерации ќе се формираат. Тука лежи една, еле лежи, не во, по секоја забра. Што е забраната? Ај, тие нема да го потребуваат во училиште, не? Но тоа трае, пола сати. Изгубуваат надвор и уште повеќе да го надокнуваат тоа време. Но тука, би рекол дека нашиот образовен систем во голема мера има потврлено. Јас нагласувам еден момент кога се воведа, кога добине компјутери по факултетите, и факултетите не организираа, например, тоа е ни јас, меѓу дијата инсистиравме да не организираат курсе, вид како да ја способи на таа технологија, не ја. Некои после 5-6 години се пензионира, не научија ништо над компјутерот. Мислам, ова сакам да го потенцирам. Ова технологија, може да видите како корисна, продуктивна, нема бегање од незе, особено сега овој судар со таа вештачка интелигенција, апсолутно. Мора компјутерот да биде една од, како би рекол, тоа е во голема ми во еден дел, не, алатка која што нам ќе ни овозможи, ќе ни олести нашата работа и ќе ни направи посречни во таа смисла. Не. Е сега, а за што друго децата кога тие не се никако во тоа насочени, зашто да го потребуваат? TikTok, Facebook, нека мрежи, сите. Меѓутоа, професоре, обштеството се менува. Од безопасни игри, од со футбол, джамле и ластик преминавме на Instagram, TikTok и Facebook.
Зошто изостанува физичката социализација или зошто има се помалку дружење меѓу лицата и дали може би токму тоа е еден од проблемите за вакви девијантни... Тоа предпоставува далеку поголем ангажман за интересираност од страна на наставниците, не оние кои што тука водат тој процес. Дали мислите дека партизација и нестручно поставување на кадри во образовниот систем може би е еден... Тоа е еден од тие моменти зашто некој тоа не го чувствува. Вие ако разговарате со некој што нема представа за што е случаја, тој не го чувствува како проблем. Мислам да не бегаме од тоа. Треба една... Ајде, зборуваме за децата, но ние се говориме за тој персонал, за тие, како би рекол, главни актери кои што го водат тој процес, тие треба да се оспособат како децата да го користат креативно времето поминато на интернет. Тука лежи проблемот. Мислам, ја дока што информиран, многу малку, да не зборувам во основните училишта, па и во средните училишта, се користи, односно се посветува внимание на таа технологија. Па како тогаш да се спречи или редуцира ова врсничко насилство кое е присутно во земјава, кога се повеќе можеби граѓаните и децата и родителите не се чувствуваат како безбедни, има ли некакви брзи мерки или чекори кои што... Па нема, не, да говориме за нешто дека може брзо случи, тоа тешко, али еве јас тоа пак го потенцирам како еден момент, дај да направиме на пример ова министерството или ова тие што одговорни што се институции, не, нека се имат пример на неколку училишта. А како да земат професоре? Да земат ова и да применува, да почне да се посматра тој процес една година дена, да видат како... И кој да го земе кога во собранието, професоре, објаснете тоа на нас и на читателите, во собранието имавме немели настани со тепање, се тепање на пратеници меѓу себе. Говорам за комисии, говорам за недолични изјави кои што доаѓаат од устата на функционери во однос на лични закани, по живот и така натаму. Имаме недолично однесување на носители на јавни функции, каде што изрекуваат погрдни зборови за своите политички опоненти. Како општеството, родителите, меѓуто и децата, да научат нешто, односно да чиј пример треба да следат? Децата еден дел го имитираат таа околината, не повозрастните, мислам да не бегаме од тоа. Тука лежи, тоа веќе излегува надвор од ова што го на некој начин говориме, односно тоа е на тие суштински проблеми. Реков, клучот, главниот проблем лежи во оние кои што се главни креатори, носители на тие функции, на тие улоги во образование. Ако тие не го понесат тоа, тешко се решава проблемот. Не можеме вака, тоа ќе трае сега колку 5-10 дена. Во случај тој трагичен во Србија и толку завршува својот. Ние сме свесни за тоа. Има ли одговорност кај овие? А нема одговорност. Како вие да воспоставите одговорност? Ајде. Како? На кого да кого се да повикате ако се случи нешто на одговорност? Освен оние кои тоа кој е директен учесник односно еве во случај детето и така натака. Сите од надвор некако сите во исто време се обвинуваат дека се одговорни така. И сите во исто време се смета за неодговорни. Тука нема ова брзи решенија, нема продуктивни решенија. И тоа кажувам дека нашиот посебно образовен систем од таа смисла е длабоко во една длабинска криза, би рекол, навлезен, кој што бара една далеку поголема внимателност, не, работа со децата. Како да им се посвети повеќе внимание на децата? Па, да речем, земете го спортот. Како може дете на осмо одделение или гимназијалец живее во град, во населба, во зграда, така, кој што многу малку има физичка активност, а училиштето, односно не постои друга инстанција, институција, која што може, да речеме, да го зголеми неговото интерес за физичка активност. И, ете во резултатот, 30-40% се по дебели, односно по крупни од гојазни, треба. Ова 30-40% се анксиозни и тоа покажуваат и истражувања. Има некои проблеми, како дете на 6-15 години да има проблеми со анксиозност, со некакви психолошки проблеми. Второ, тие, би рекол, сега доаѓам до таа, како би рекол, до таа централна идеја, оно што и почнав, што е всушност индивидуализација. Ако вие на тие години
кај децата на таа возраст не се воспостави, односно не се создаде една перспектива, како е да наречам, не, една верба во иднината, дека може нешто да се направи во овој систем, така, тој ќе се однесува секогаш во некои правила кои се стандардни. Ако тоа не постои, еве сега последното истражување, 30-40% веќе од тие матуранти што се не студенти сакаат да бегаат надвор од Македонија. Тоа е знак дека воопшто не веруваат во домашниот систем. Не веруваат тоа. Штом тоа не верува, сега вие не можете некој да го обвинувате. Ако тој не верува дека може да живее тука и да прави некоја кариера, да прави да си оправи животот онака како што тој мисли дека треба да биде во тие правила. Па тогаш како до поквалитетно образование, професоре? Имаме проблеми, имавме проблеми со пандемијата. Имаме партизација, имаме корупција во образованието. Да не зборуваме за книгите во основното, во средното. Имаме книги меѓу кои нели сме разговарале полни со стереотипи, со зборови и содржини кои што не се соодвествуваат. Како тогаш еве да го решиме овој проблем кој што велите дека не може да се реши на краток период, кога основата која што децата ја гледаат, односно од која што треба да научат, не е воспоставена соодно апропо на денешниот модерен свет. Еве кога би имал да речиме едно 3 минути, че имам толку 3 минути да ви одговорам на тоа прашање, би наредил едно 10 работи. Тоа се тие, како ја ќе велам, многу едноставни постапки. Еве, ајде, мене ми е познато да повеќе премногу да речеме високо образование, тоа исто би средното, близу е, не оде. Вие на крајот кој ќе заврши годината морате да воведете некои критериуми за процена на таа состојба за квалитетот. Така? Второ, од тоа ќе произлезат сега други активности во смисла на како тоа да се подобри, кога се подобри, ако е добро, се подобри. Во таа смисла, да. Трето, мора во училиштата тие што се надлежни, кои го контролираат тоа, кои што го надледуваат, да имаат еден постојано, би рекол, видик во тоа што се случува. Да. И тоа да се известува на дневна, на неделна и месечна временски ред. Четврто, пето, како доаѓа, не. Оние кои што се истакнуваат по својот квалитет, да бидат навистина истакнати како луѓе кои што работат, кадри и така натака. Шесто, да. Крајниот резултат мора да, она што викаме ние, како да го поради сега, најголемиот проблем, ево, говориме за образование, да. Скината е таа врска да помеѓу образованието и стопанството, така. И? За кого, всушност, тој кадар се образуваат? Тоа беше истото и во, пазете, внимавајте, тоа може да се каже, еве за овој проблем што говориме, во, вие образувате наставници, така, а тие кои ќе се формираат, кои ќе се така, кои ќе дипломираат, еве кажано, наставно, воопшто нема никаква представа за тоа што е одделение, што е пристав, што е метод и така натака, а вие веднаш му давате право од другиот ден тој да биде учител. Седмо, да не редам понатаму. Тоа се многу едноставни работи, едноставни нешта кои што тие ќе оформира системот за, да речеме, за 2, 3, 4, 5 години. Недостасува праксата, може би, во образовниот систем. Тоа е абсолютно. Не имаме никаква Помеѓу пракса. Теоријата... Нашите студенти нема никаква пракса, внимавајте. Абсолютно. Тие се надвор од тој свет. Од друга страна, кој ќе дојдат ова, овие кои што ги примаат во, речеме, социолози, во стопанство, некаде, тие да е далеко од тоа дека може нешто креативно да работат. Така. Уште едно сосема кратко прашање за крајот. Имаат ли капацитети нашите институции, професоре, според вашите сознавање, да не заштитат од трагедиите кои што се случуваат во соседството? Па многу тешко да ви кажам ова. Што е капацитет, реков ова што го говорев, е, тој се формира, е, капацитетот е процес, така. Процес во смисла да вие го превенирате или во смисла го укажувате на нешто кое што излегува од тие елементарни правила. Вие да побарате од некое основно училиште или средно училиште, извинете, вие за оваа година, што во вашето училиште било надвор од тие правила?
Не знам некој дали такво нешто, такво регистрирано. Постојат ли совети во училишните, говорам и за професорски, и за родителски? Тоа работа е повеќе на формална основа, не, совети као така. Тој не решава. Кошто прават ревизии на едногодишното работење на некоја образовна институција? Не прават ревизии. Колку што имам информации, не. Тука лежи, еве, тоа одговорате. Е, сега говорите за капацитет. Ако рече дека немаат капацитет, веднаш се поставува другото прашање, а како да се формира тој оде? Еве, да речеме, не. Ако некои го прават помал, нешто прават од тоа, но еден дел не прават ништо од сето тоа. И затоа сме дојдени до ова, состојба каде што сме. Помалку се загрижувачки сите овие наоди и ваши размислувања кои што ги изнесовте сега, се надевам дека надлежните или оние функционери кои што ги имаат во рацете сите механизми нешто да спроведат, ќе ги послушаат вашите совети и ќе го... Треба да се почне една, како би рекол, ја уште го тоа нагласувам, сега одиме во една ситуација на многу поедноставени нешта. Дајде, заврши годината, еве, сега ќе заврши го, да ќе му средните училишта. Ајде, направиме една подетална анализа за тоа што се случувало. Да видиме, на вистина тоа, ако ќе биде тестирање, знаење, воспитување, образование, инциденти, све да го ставиме и да видиме каде е во ова конкретна средина што всушност недостига. Се надевам дека тоа може и да се прочита и во вашата книга што ми ја донесовте ова утрина. Ви благодарам за поклоната. Насловот е се... Вклопува сето она што го кажавме ова утро, дека универзитетот не е на распаѓа, односно на распаѓање, колку е ова помалку и смешно и трагично со ваков наслов на книга, меѓутоа тоа е реалноста во нашиот образовен систем. Така е, да. Тоа беше тоа резултат на тој болонски процес кој траеше колку е, трае, не. Да се надеваме дека ќе има некакви промени, тоа на подобро, особено дека е нужно во образовно. Па не ни останува друго ништо освен да се надеваме. професоре, благодарам уште еднаш за вашето гостување ова утро во утрински печат.